кои немаат можност да се образуваат, се одржа денеска на градскиот плоштад во Скопје. Изложбата е повик до јавните личности да се залагаат за вклучување на сите деца во образовниот процес. Да ги вклучиме децата во училиште. Под ова лого првата детска амбасада во светот Меѓаши, во соработка со уште седум други организации, денеска на градскиот плоштад Македонија организира акција каде граѓаните беа поканети да ги дадат своите потписи за подобро образование на децата. Целта на оваа акција е да се подигне свеста на државните функционери и на граѓаните. Ќе кажам дека бројката од над 15.000 деца на возраст од 7 до 18 години исклучени од образование е голема. Мислам дека сите подеднакво треба да дадеме свој придонес за да ја намалиме оваа бројка или да ја исклучиме. Граѓаните денеска заинтересирано приоѓаа и ги дадоа своите потписи за подобро образование во Македонија. Се потпишаа и дел од функционерите во нашата држава, како и естрадните уметници. Да нема оние деца кои работат за своите родители, кои ги терат на работа, повеќе да учат и ово што ги имаме на улиците, по скверовите, по каде стојат да питачат, многу помалце би сакала да ги има, мило. Децата се најранлива категорија во овие тешки транзициони времиња, во оваа сиромаштија. Затоа да се заложиме да имаат нормални услови секаде каде што престојуваат, во училиштата, во секојдневниот живот. Мислам дека оваа акција е добра само до таа мера што треба да се чепне совеста малку и потоа да се ангажираат компетентните институции, луѓе кои треба да направат нешто повеќе. Денеска беше последен ден од оваа акција. Директорот на Детската амбасада најави дека тетратката полна со потписи ќе му ја предадат на претседателот на државата Бранко Црвенковски, откако ќе поминат велигденските празници.